За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите пикантна тава. Компирите ги сечкаме на кришки. Кромидот покрупно го сечкаме. Шампињоните ги сечкаме на парчиња. Празот го сечкаме на парчиња. Бифтекот го посолуваме. Го наросуваме со мелен црн пипер. Пилешките гради ги посолуваме и ги наросуваме со мелен црн пипер. И свинската кртина ја зачинуваме со сол и мелен црн пипер. Во тенџере на оган со зовриена вода ги ставаме цветовите брокула да се обарат. Обарената брокула ја вадиме од тенџерето и ја ставаме во подлабок сад. Потоа во две тави за пржење на оган ставаме масло да се загрее. Во едната тава ја ставаме свинската кртина да се пржи. Во другата тава ги ставаме компирите да се пржат. Во тавата со месото го додаваме бифтекот. Во тавата со компирите пак ги додаваме парчињата кромид и шампињони. Откако ќе поруменат од двете страни, ги вадиме парчињата месо од тавата и ги ставаме на чилија. Во истата тава ги ставаме парчињата пилешки гради да се пржат. Во тавата со зеленчукот пак ги додаваме парчињата праз. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Потоа во тавата ги додаваме и цветовите брокула. Откако ќе поруменат од двете страни, пилешките гради ги вадиме од тавата и ги ставаме на чинија. Преостанатата мрснотија од тавата ја додаваме во тавата со зеленчукот. Потоа бифтекот го сечкаме на парчиња. На парчиња ја сечкаме и свинската кртина, како и пилешките гради. Огноотпорниот сад го попрскуваме со масло. Во садот ја ставаме содржината од тавата за пржење. Потоа во садот ги додаваме и трите вида месо. Промешуваме. Во садот налеваме половина литар вода. Го затвораме со алуминиумска фолија. Потоа го ставаме во рерна. Печеме 90 минути на температура од 200 степени. Со лажица вадиме од содржината и ставаме во длабока чинија за сервирање. На средината на пикантната тава ставаме листови зелена салата. Со алатка за сладолед врз листовите зелена салата ставаме една топка кисела павлака. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 2 часа.